Железнички мост. Железнички мост е железнички мост на реката Драгор во Битола. Се наоѓа во долниот дел на градот Битола. Изграден е во 1936 година и е единствениот железнички мост во Битола. Со изградбата на улицата Железничка изграден е и мост за патен сообраќај. Името Железнички мост го добил заради тоа што по него се одвива железнички сообраќај. По мостот се одвива само железнички сообраќај. Безистенски мост. Мостот кај Безистен или Безистенски мост е железен мост на реката Драгор во Битола. Се наоѓа во центарот на градот Битола. Тој е еден од деветте железни мостови кои пристигнале од Германија како репарација од Првата светска војна. Името Безистенски мост го добил заради тоа што се наоѓа во непосредна близина на Безистенот. Мостот е еднонасочен за сообраќај на моторни возила, а од двете страни има тесни тротоари по кои се движат пешаците. Судски мост. Судски мост или мост кај Интифа е железен мост на реката Драгор во Битола. Се наоѓа во централниот дел на градот Битола. Тој е еден од деветте железни мостови кои пристигнале од Германија како репарација од Првата светска војна. Името Судски мост го добил заради близината на судските згради кои се наоѓаат на левиот брег на реката. За името пак мостот кај Интифа, не се знае дали е добиено по библиотеката Интифа која била во склоп на вакафот на Исак Челеби џамија исто така на левиот брег на реката, или по истоимената кафеана на десниот брег. Мостот е еднонасочен за сообраќај на моторни возила, а од двете страни има тесни тротоари по кои се движат пешаците. Црн мост. Црн мост е мост на реката Драгор во Битола. Се наоѓа во горниот, западен дел на градот Битола, близу на селбите Довлеџик, Девејани, Маџар Маало и Баир. Од Црн мост низводно надолу започнува уреденото ѕиданот корито и кеј на реката Драгор низ Битола. Во неговата близина се наоѓа и затворот во Битола. Мостот е отворен за сообраќај на моторни возила и по него минува булеварот Први мај. Според едни толкувања, бил наречен Црн мост затоа што бил бојадисан со црна боја, а според други, токму на тој мост бил одземен животот на повеќе политички затвореници кои во периодот на Втората светска војна биле судени на смрт или затворани во затворот што и денес се наоѓа во непосредна близина.